Под мотото «Борбата продолжува, гласот победува». На 11 октомври ќе се одржи граѓански марш, поддржан од опозицијската СДСМ. Иницијатори на овој марш се председателот на СДСМ Зоран Заев, Вера Бунтевска од Сојузот на борци, музичарот Златко Оригјански, актерката Ирена Ристик, новинарот Томислав Кежаровски, музичарот Бени Шакири, спортскиот новинар Атанас Костовски и твитерџијата Владко Василј. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Заев на денешната пресконференција упати повик до сите македонски граѓани, здруженија и демократски политички партии да се приклучат на маршот, кој е продолжување на граѓанската акција. Ние граѓаните склучивме сојуз, си го враќаме животот. Ја враќаме слободата. 11 октомври е символ на борбата за слобода. На граѓански пркос, на народно востание, на победа. Затоа маршот се случува на 11 октомври. Ја потврдуваме нашата реалност да се избориме за достоинствен живот во својата земја. Ќе маршираме за борба против сиромаштијата, за повисоки плати, за работни места, за млади кои сакаат да останат да живеат во родната земја. Повик за масовно учество на маршот испратија и останатите иницијатори. Според нив мора да продолжи борбата за модерно и слободно општество, во кое граѓаните ќе имаат достоинствен живот. Музичарот Златко Оригјански истакна дека има желба Македонија да стане нова, модерна и слободна држава. Мислам дека Македонија во овој момент ќе мора, ако сака да преживее и како држава и како нација, ќе мора да си ги побара своите даровити поединци, независно од партиски убедувања, независно од се, за да дадат нешто добро и убаво за оваа земја. Во спротивно ќе пропаднеме и као држава и као нација. Според актерката Ирена Ристик, има многу причини за учество во маршот, но за неа е најважна борбата за подобра сегашност и обезбедување сигурна и просперитетна иднина за Македонија. Овој 11 октомври да го прославиме не протоколарно како што праѓаат многу празници во Македонија во последно време, да го прославиме со масовност, затоа што сметам дека е крајно време, после овие мачни 10 години, да ги преземеме во свои раце окупираните институции. Како што најавија иницијаторите, маршот ќе започне во 14 часот на крстосницата на булеварот Партизански одреди и улицата Рузвелтова.